На 30 ноември недела на сцената во Македонската опера и балет ќе се случи 26-тото издание на фестивалот на новосоздадена народна песна Фолкфест Роса. Фестивал кој долги години ја негува традицијата на македонската убава народна песна, собирајќи ги најзвучните имиња од македонската естрада на едно место. Во продолжение зборувам со уметничкиот директор на фестивалот Бобан Мојсовски околу она што оваа година ќе ни го понуди Фолкфест Роса. Пред се благодарам за одвоеното време во овие последни денови пред фестивалот, кога знам дека е најгусто и дека има најмногу обврски. Како течат подготовките? Пред се благодарам што ме поканевте. Поздрав до сите гледачи на Алфа телевизија. Подготовките течат одлично. Впрочем, гужва е навистина. Работиме со не еден пејач, нели имаме 22 пејачи. Кој ќе кажеме пејачи, не е само пејачот, него имаме тука музика, аранжман, текст, студио и се е хаос. Кој можел, кој не можел, кој имал термин, кој немал термини. Меѓутоа, успеавме, на сам крај сме. Мислам дека за ден-два ќе бидеме спремни. 2-3 дена ќе одмориме и ќе бидеме свежи за да уживаме во опера и балет со новите песни. Кој се оваа година ќе настапи на Фолкфест Роса од тие звучни популарни имиња, иако секоја година во тој убав склоп на популарни имиња има и по некој дебитант на кого што еве токму на Фолкфест Роса му се отвараат портите во светот на естрадата. Морам да кажам дека пред се самата Роса е една зимска магија. Јас сум во Роса долги години, уште пред да станам уметнички директор, како композитор, како автор и некако има една убава еуфорија, една убаво чувство пред новогодишно и како дел од фестивалот сум веќе 15 години и можам да кажам дека со сите тие 26 години, бидејќи 26 издание, гостуваат еминентни пејачи со пејачи кои што оставиле многу позади себе. Воедно и од самата Роса извадиле големи хитови и нема да набројувам многу, ќе набројам само да кажам двајца еминентни, две групи и нешто што е младо дебютантче кое што е квалитетно, кое што ќе се појави. Ќе ги набројам Благоја Груевски, Милица Кузмановска, група Фортуна, група Соната, тука ни е Стојана Николова, имаме млади од дебютантите квалитетни Софија Пуровска, девојче од Битола кој што е квалитетно. Тука ни е Методија Столевски, дете кое што допрва се пробива на сцената од Струга. И да не набројувам многу, сакам публиката да дојде и да види и да ужива. Покрај тебе душо станав маш, најдов мир, најдов спас, рајот стана наш. Само еднаш знам, секој човек сака и во оган става рака. Да напоменам дека многу компоновани песни од секојаш биле на фестивалот, тоа го кажаме на почетокот. Фестивалот е ревијален, нема награди, затоа имаме присуство и на дебютанти и на звезди со минат труд и нема надпревар, нема докажување, нели, како од автори, така и до изведувачи, така да сите се еднакви на фестивалот и затоа има една убава магија, една убава релаксирана атмосфера. Не е напнаток, нели, како на други фестивали каде што дали ќе земам награда, дали ќе победам, дали ќе се представам како што треба. Единствените награди на Фолкфест Роса се практично 3 награди за животно дело, кои што Фолкфест Роса и продукција Роса секоја година ги доделуваат на доајените на македонската народна песна и луѓе кои што навистина оствариле значаен придонес на нашата фолк сцена. Кој ќе ги добие година? Ќе доделиме 3 награди. Тоа ќе видат 2 композитори и еден изведувач. Глигор Копров ќе земе награда, Томислав Которчевич и Јадранка Смилевска. Минат труд, како што кажаме, оставиле позади многу
и како дела, и како изведби, и заслужуваат. Така, годинава одлучи продукција Роса и сигурно дека на сите тројца ќе им биде оваа награда посебно драга, иако добиле во својот професионален век голем број награди, меѓутоа еве ќе се закитат сега со уште едно престижно признание и тоа токму во една убава атмосфера кога ќе се слушнат 22 нови композиции, а ќе се потсетиме на творештвото и на овие тројца добитници на наградите за животно дело. Дали Надевам дека ќе им прија и ќе им биде убаво. Тоа без сомнение. Како тече продажбата на картите, која е цената по која што се продаваат и каде може да се најдат за сите оние што сакаат во живо, во недела, во Македонската опера и балет да го проследат фестивалот и да ги видат сите пејачи на сцена? Имам информација преска дека продажбата оди одлично, значи за сите оние што не знаат, карти може да се набават онлайн преку продажната мрежа karti.com.mk. Цената е, мислам дека 400 денари. Има се уште карти, меѓутоа се ограничен број, нели, опера и балет не е нешто голема сала, околу 600-700 луѓе. 700 мислам дека од прилика, да. Меѓутоа добро, сега за сега добро. Имам уште, нели, неколку дена, мислам дека ќе се продаде до последно. Да, Што има интерес. Да, терминот убаво одбра недела навечер може ли да се заврши поубаво една работна недела, од тоа да се прослави со убавата песна и со толку многу познати пејачи на една сцена. Так. И весело. Релаксирано и весело. Сите учесници на Фолкфест Роса доаѓаат со големо задоволство, меѓу другото и поради тој момент што го спомнавме, затоа што е тривијален карактер, нема награди, па може и да се дружат, може да уживаат во песната, а публиката пак со посебен интерес ги проследува овие изданија фестивалски, меѓу другото и заради долгогодишната традиција што ја имаше Радио Роса, како долги години единствено радио за македонска фолк музика. Тоа беше радиото кое што беше расадник на тие новосоздадени песни и ги доближуваше до публиката. Жалостно и емотивно, кога ќе кажеме дека не постои веќе такво радио, сепак ќе кажам дека јас и како композитор и како изведувач и како директор на фестивал со гордост можам да кажам дека ние сме тие кои што сме браникот на штитење на македонизмот во однос на културата. Штета што го нема радиото. Не знам дали ќе се отвори друго такво радио. Би сакал да има и повеќе такви радио, меѓутоа навистина беше прекрасно да се чуе само македонска музика, македонска песна, дури наши пријатели кои ќе дојдат од било каде од соседството, кои ќе влезат од Скопје, пошто Скопско радио беше тоа, нели, на локално радио, меѓутоа магија носеше македонска песна, сака да чујат, ќе пуштат паѓасата, ќе кажат види македонска песна. Да, и песните од сите фестивали, да. Жалосно што го нема, меѓутоа не губиме надеж, нели. Сега кога го нема веќе радиото Роса, единствен браник се фестивалите на македонската новосоздадена песна. И затоа е толку важно значењето на фестивалите, но и присуството на публиката за да ги поддржи истите. Да, точно. Благодарение, па ќе кажам сега и на дел од телевизије, конкретно Алфа, која што веќе застапува доста македонски програми со македонска музика, со македонски фолклор. Уште тоа ни остана. Ако и тоа го снема, тешко нас. Се надевам дека нема и дека ќе се зголемува поголем број и емисии и еве дај Боже да се отвори некој ново радио кој што ќе емитува само македонска музика, за да можеме да си задржиме културата и македонизмот на некој начин. Така е. Мој освен информациите за ова предстојно 26-то издание за Фолкфест Роса, не би сакала да испуштам можност да прашам како течат и другите активности со Стојне Николова. Сте многу активни, многу настапувате, многу сте барани, а некако влегуваме полека во последниот месец од годината. Тоа е период кога има навистина работа за естрадните уметници. Има. Декември е месец каде што сите имаат работа. Јас можам да зборам дека пред се Стојне е многу вредна
општо, а периодов е така некако многу повредна. Сними 3 песни во периодов. Пред неколку дена снимавме испод за едната песна. Видите, ќе се поканите вие кај вас. Сега ќе речев, ете повод да ја снимиме и не за деновиве. И да го промовира и спотот. Тој ќе биде готов исто за... Мислам дека другата недела ќе биде готов. И ќе презентира, ќе има нова песна на Лина Роса. Претходно снимаше уште една песна. Околу песната на сама ќе зборува. Околу деталите што и како. Околу настапите има баји настапи. Ќе ги издвојаме нешто се главни и битни. Битни за нашинциве што се во диаспората, во Европа и во Канада, бидејќи ќе имаме доста гостувања во Европа периодов и во Америка. Значи, првото ни е 12-13 декември, 12 сме во Мајнц, 13 сме во Штутгарт, заедно со бендот наш, Динамик бенд, и заедно со ова младо дете што го спомна преска, Методија Столевски, ќе биде со нас на тие два настани. Потоа имаме нели пред новогодишни забави тука низ Македонија, Нова година лудата ноќ, како што ја нарекуваат, ќе бидеме во Хотел Амор Кочани. Потоа имаме гостување во Дортмунд на 10 јануар, заедно со гостини се Александар Ицов, Армоникашо Радовиш и Благоја Груевски. Од тука летаме здраве за Америка. Првиот настан е на 13 Стара Нова година во Детройт. И натака после имаме гостувања Чикаго, Кран Поинт, Индијана, Нью Джерси. Све ќе се сведе некако тоа до крајот на јануар. Се враќаме на почеток на февруар. Првата недела ќе одмориме здравје. Се надевам дека ќе имаме време да отидеме малку да поскијаме, да се воздух да не фати по некоја планина. Потоа имаме Валентин или Свети Трифон, или кој како милува да си го каже, ќе бидеме во Берлин, во Германија. И потоа следи по повод 8 март, они ќе го слават на 14 сабота, бидејќи паѓа, денот на жената, ќе бидеме во Нимберг. Значи куфирите нон-стоп во рака, агендата е полна, што е одлично. Можеме и паралелно да се земеме, се нас да се ги переме. Што ме агендата полна, тоа значи дека и македонската фолк песна е жива, сакаат нашинците да ја слушаат, да уживаат и да се веселат со незе. Да, Јас слушам многу македонска песна, си ја сакаат нашинците и многу се задоволни кога одиме на тие настани, пееме 99,9 македонска музика и си поминуваме прекрасно. И ние, и они. Јас посакувам успешна реализација на сите овие многубројни патувања, турнеи, гостувања, концерти и пред се сега на 30-ти уште едно успешно издание на Фолкфест Роса. Се надевам салата ќе биде полна до последно место, затоа што песните што се снимани, авторите и самите изведувачи на вистина заслужуваат да пеат пред една полна сала, во која што сигурно ќе уживаат сите што ќе бидат и во публиката и на сцена и позади сцена. Благодарам за одвоеното време. Ти благодарам и тебе, јас ќе уживам како бекстејдж у позадина, ти ќе уживаш на сцената како водител. Со големо задоволство. Публиката ќе ужива од страна на публичкиот дел, како ќе буде партерот. Така, ќе уживаме сите заедно на 30 ноември на сцената во Македонската опера и балет. Не заборавајте, 26 пат поред Фолкфест Роса. Ве очекуваме.